Демонстранти во Молдавија излегоа на протести против корупцијски скандал во земјата и поставија шатори во главниот град Кишињев. Тие рекоа дека ќе го окупираат Националното собрание се додека председателот на земјата Николае Тимовти не поднесе оставка. Тие исто така бараат предвремени избори и оставки на високи представници од канцеларијата на Централната банка. Вчера 60.000 луѓе протестираа поради тоа што за една година исчезнале 1 милиарда долари од три банки во земјата. Молдавците се погодени од инфлација, од пат на животниот стандард и од намалување на вредноста на националната валута. Крадењето на банките е нашето најголемо разочарување, бидејќи ние сме ограбени. Сите знаеме дека 2 или 3 месеци владата нема пари за плати и пензии. Бевме во Европа и знаеме како луѓето живеат таму. Сакаме и ние да живееме како нив. Сакаме да бидеме независни личности и да живееме како цивилизирани луѓе, велат учесниците во протестите. Во главниот град на Афганистан, Кабул, демонстранти излегоа на протести против зголемената невработеност. Земјата нема точни бројки за невработеноста, но проценките на Министерството за труд и социјална политика се дека околу 3,6 милиони луѓе се без работа. Групата која ги организираше протестите тврди дека бројот на невработени драматично се зголемил по формирањето на владата на национално единство пред една година. Демонстрантите рекоа дека недостатокот на работни места ќе доведе до повеќе сиромаштија и до поголема несигурност во земјата. Активисти во Руската република Татарстан протестираа во Казан против задолжителните часови по татарски јазик во државните училишта за учениците кои зборуваат руски. И рускиот и татарскиот јазик се државни јазици во републиката, но активистите со години се борат против воведувањето на татарскиот јазик во училиштата. На протестот тие рекоа дека часовите по татарски јазик им пречат на учениците кои зборуваат руски да ги научат предметите како што треба. Она, тем не менее, она остается русским поэтом.